Најверојатно Лесново ќе биде прогласен за првиот геопарк во Македонија. Постапката за апликација е започната, велат националните експерти за туризам. Досега ниту едно подрачје од Македонија нема влезено во европската мрежа на геопаркови, а уникатното Лесново е на чекор прво да се запише таму. Подрачјето на Лесново и Лесновската околина, значи, да биде, се надеваме, првиот геопарк во Република Македонија. Тој ќе биде под заштита на, или под, да кажеме, закрилата на УНЕСКО. И мислам дека во тоа ќе успееме, што ќе придонесе на вистина до популаризација на овој простор, до привлекување на поголем број на туристи и така натаму, во смисла на одржливо искористување на геовредностите. Во Лесновскиот крај има сочувано траги од некогашен вулканизам, форми кои се раритет не само во Македонија, туку и на Балканот. Самиот кратер, купите околни, вулканските бомби и така натаму, ние имавме доста разговори со некои посетители, па и колеги некои од западните земји, тие се воодушевени од она што можеле да го видат на само 5 километри или 10 километри на тој мал простор. Дури имавме и луѓе од други геопаркови кои го посетија просторот, кои што исто истакнуваа дека има извонредни можности. Геопарк значи простор за одржлив туризам, чија цел е сочувување на биолошките уникатности. Членството во оваа мрежа на геопаркови носи и огромни привилегии. Развојни фондови и така натаму, инфраструктурни, уредување на подрачјето, изградба на објекти за престој и така натаму. И на вистина, еве сега моментално Србија треба да го добие и таа првиот геопарк и така натаму и се надевам дека и кај нас тоа да не останеме и тука, мислам, меѓу последните држави во Европа, затоа што тоа е многу добар концепт, многу профитабилен концепт и многу убав концепт. Во моментов во европската мрежа има 70 геопаркови од 23 држави на овој континент. На Балканскиот полуостров геопаркови има во Грција, Словенија, Хрватска и Бугарија, а се прават напори за воспоставување и во останатите држави.